Ноќта на 8 мај 1925 година во Виенскиот Бургтеатар, за време на представа е убиен 46 годишниот Димитри Арнаутович, со пасош на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците, бугарско етничко потекло и живот посветен на слободата на Македонија. Неговото вистинско име е Тодор Паница. Во 5-минутно видео под наслов «Потрага по вистинската борба» е опишан животот на овој контроверзен историски лик, чија надгробна плоча од Виена во февруари годинава беше донесена во Скопје. Краткиот филм за Паница беше на репертуарот од 5 историски приказни, раскажани во форма на мини документарци, што неодамна се емитуваа во џебното кино на МКЦ. Темата, како што беше опишано и во објавата, ја отсликува дејноста на револуционерот како комплексна, повеќе слојна и како пример за историска испреплетеност на идеите и движењата на Балканот кон крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. За целта на сторијата и предизвиците околу подготовката зборуваа историчарите Ивана Хаджиевска и Дарко Стојанов. Сме премногу често да кога читаме нешто за историја или кога гледаме нешто за историја, веднаш мислиме дали е наш или нивни. Дали е добар или лош, дали е за каузата или не е за каузата и слично. Значи, такви некои бариери што ги имаме во главите. И јас колку и да стапувам стручно, историски и така натаму, и шувањето историографија не се случува во вакуум. Сите сме дел од некои процеси. Се обидувам, значи, да се одвојам или правилно да доловам некои моменти, да не западам и јас самиот во тие некои стапици. Освен за Паница, на настанот беа прикажани кратки документарци за учителките Недела и Станислава, кои меѓу другото го сошиле знамето за разловечкото востание, за списанието Македонка, за верскиот објект во Македонски Брод кој се користи како црква и како џамија, а прикажана беше и биографијата на така наречениот втор Хомер на Балканското распаке Григор Прличев. На 18 јануари во 1830 година се ради ученикот на големиот учител Димитар Миладинов и една од најинтригантните фигури и стожери на македонската литература, кој творел дури на три балкански јазици – македонскиот, грчкиот и бугарскиот. Заедничка нишка во сите видеа е така наречениот концепт на испреплетени истории за кои се залага Центарот за истражување на национализмот и културата ЦИНИК. Овие се интересни затоа што се контроверзни. И затоа што за националните будања кај нас најмногу тоа се изучува и се изучува баш преку таа национална парадигма. А како што можевте да видите, приказните се многу комплексни. Че Григор Прличев се смета за еден од основоположниците на македонскиот литературен јазик, литература и така натака, меѓутоа он работел и во други земји. И тоа е нешто што на пример го пропуштаме да го имаме како историски факт. А не е тоа некоја загуба, туку напротив го прави неговиот живот побогат. Концептот на испреплетени истории најчесто е спротивставен со концептот на национални истории, но тоа не е доминантно така во светски рамки, затоа што за истражувачите концептот на национални истории е застарен метод, вели Близнаковски. Веќе имаме тенденција кај историчарите низ светот да јасно го користат овој метод со цел да покажат повторно комплексна историска слика, од причина што луѓето се заинтересирани за историски настани да го прикажат како таков, а не се заинтересирани да допринесат во некоја национална кауза. Е, за пример, во обштествава во целиот Западен Балкан, значи не Македонија само и него другите земји од тоа што е денес Западен Балкан или Источна Европа, има многу ситуации каде што научниците буквално работат за да докажат нешто во насока на националната кауза. Меѓу присутните на настанот беа истражувачи, професори и историчари кои го поддржуваат концептот на испреплетени истории. Не беа многу на број. Историчарот Петар Тодоров, кој покрај тоа што е дел од ЦИНИК, е и член на заедничката мултидисциплинарна експертска комисија за историски и образовни прашања со Бугарија, вели дека овој концепт придонесува да не се злоупотребуваат историските личности од почетокот на 20-ти век за еднострани и националистички цели. Во 19-тиот век тие личности действуваат, живеат, се сформираат како личности во еден империјален контекст, во еден контекст кој е сосема различен од нашиот. Имаме една работа што често ние денес кај тие историски личности кои се имаат историска традиција и кај нас и во други општества, соседните општества, често тие личности денеска се гледаат низ една национална призма и не често, односно така, ретко ја остикуваат животот на таа личност кога во времето кога живеа.
И како што реков и предходно, нема други истории, освен испреплетени истории, односно споделени истории. И тие личности се резултат, се плод, резултат на своето, се плод на своето време. Оно што можеме ние да правиме да покажеме комплексност и сложеност на действувањето на тие личности, како некој си, ајде, противтежен на нивна злоупотреба за некогаш за националистички цели. Според Тодоров, концептот на испреплетени истории помага во релаксирање на односите и во други обштествени гранки. Овој пристап исто така помага историјата да се ослободи од национализмот. И ослободувањето на историјата од национализмот и тие националистички политики кои се промовираат не само од политички партии, може да се промовираат од разни обштествени групи, интересни групи, може да помогне во релаксирање не само на односи со соседите, туку на релаксирање и во внатре во обштеството. Например, земете во силниот наратив кој се создава против антиджендер, што го нарекуваме наратив, или за местото на жената во обштеството. Главниот консултант за петте историски приказни е историчарот Дарко Стојанов, кој живее и работи во Виена. Според него, парадигмата за испреплетени истории не е секогаш во спротивност со националната, но често ги разбива националните митови. Кога ги земаме во предвид испреплетените истории, тогаш одиме подалеку и подлабоко во комплексноста на нештата од минатото, отколку што тоа го прави најчесто националната историја. Значи, разни категории на луѓе и на групи од разни региони може да се дел од истите феномени, и например, кога тој феномен го проучуваме, националната историја многу често прекинува до одредена точка. Или онаму каде што се државните граници, или онаму каде што националниот интерес. И не мислам дека често пати не ги долуваат тие некои комплексности на феномените. Сепак, имал и негативно искуство за поимање на овој концепт, а како пример ја посочува историската комисија со Бугарија, во која и самиот беше член на почетоците. Што се однесува до комисијата, барем во тоа време јас кога бев таму, мојот впечаток е дека од некои колеги таму од бугарската страна, дека немаше спремност, немаше разбирање за парадигмата на испреплетените истории. Едноставно, оние изјави што можевме тогаш да ги слушаме, дека заедничка историја значи нели ист народ од држави, сето тоа се не булози, тоа нема, значи нема никаква доперна точка со идејата за испреплетени заеднички вкрстени и било какви други наречете ги, значи, истории. Во меѓународната наука, концептот не е нов, вели Стојанов. Познат е под разни термини, на различни јазици, како Entangled Historist, Shared Historist, Историја Кроазет или Transferred Geschichte. Но значењето е едно, да се прикаже комплексноста на настаните од минатото, ослободена од интересот на современите политики. Григор Прличев е уникатен поради својата борба за втемелување на македонскиот народен јазик во училиштата. Поради својата книжевна вредност, но и фактот дека со својата посветена и културна дејност ги задолжил културите на неколку земји од јужниот Балкан.